По повод празникот Богојавление на ден 19.1.2018 година, ден петок, ќе се отслужат божествени литургии во храмовите во Кавадарци, посветени на Света Петка и Свети Димитрија, со почеток во 8:30 часот, а потоа ќе се изврши голем богојавленски водосвет во самите храмови и ќе се тргне литија од 11 часот од Света Петка покрај Белка зградите, покрај реката, и другата литија од храмот Свети Димитрија надолу ќе се спуштат и двете ќе се спојат литии и затоа ги повикувам сите верници, пред извршување на самиот чин на осветување на водите, да дојдат во храмовите и заедно сите да земеме учество во литијата, тргнувајќи или од Света Петка или од Свети Димитрија, кој каде може, кој му е поблиску, може да си појде во тој храм. Самиот празник Богојавление, за прв пат на денешен ден Бог се крсти во реката Јордан и за прв пат се јави Света Троица. Тоест, Бог Отецот се јави во вид на глас, каде што рече: „Ова е мојот возљубен син, него послушајте го“, и Светиот Дух, кој што во вид на гулаб слезе врз самиот Господ Исус Христос. Токму за прв пат ни се објавува всушност нашата суштина во тоа што веруваме. Ние веруваме во еден Бог кој се јавил во три лица. На крајот само би ве поздравил со христијанскиот поздрав: Бог се јави, навистина се јави.